Со промоција на зборникот на штипски роднокрајни автори, денес во спомен собата на Ацо Шопов се одбележаа 94 години од неговото раѓање. Во зборникот се објавени песни од 15 штипски автори, членови на Друштвото на писатели и следбеници на Шопов. Во зборникот може да се прочита дел од поезијата на Михаил Ренчов, Благој Самоников, Ристо Лазаров и други. Промоцијата на овој зборник на денешнава манифестација значи запознавање на штипската публика со тоа колку следбеници на Ацо Шопов во неговиот роден град до сега има, а се надевам во иднина таа традиција ќе продолжува и никогаш нема да престане, бидејќи тоа си е нормален тек на работите. Издавачи на зборникот се Домот на културата и Штипската библиотека, односно Роднокрајното одделение. Имаме собрано неколку песни кои што се многу интересни и добри за целата публика да може да се соочи со тоа што го пишувале нашите поети. Поетот, академик и преведувач Ацо Шопов е роден 20 декември 1923 година. Тој е еден од основоположниците на современата македонска книжевност. Неговата прва збирка песни е прва книга на македонски јазик објавена во Слободна Македонија.